Герки умрете. Некој сега, некој после. Никој не живее вечно. Но ако сакате да стасате до Македонија, тркнете по сонцето. Ако сакате да ја видите Македонија, ставете го сонцето во обете очи. Ако толку многу ја сакате Македонија, од дното на собствената душа, никогаш, ама баш никогаш, не испуштајте го сонцето од ок. Јас не се родив за да владеам и покорувам. Се родив да им помагам на луѓето. Знаете што? Нас овој текст не ни треба. Нас ни требаат храбри луѓе, кои што победат секој непријател! Живот во една прекрасна авантура. Издржете!